Зборувал, викал, се шетал. Си велам, ако заспиеме, да не не испоплаши, да не... Не, а? Си легнал, не. Си легнал, не, може си спие, чекај. Не. Не. Ама, не, не, немој само да ме куриш. О, не, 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 не. Ау, ау, ау. Што велиш, пријателе? Не, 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 ми скоро ми умре мојата домаќинка. Не, не можам сега веднаш да се женам. Не. Твојата жена? Твојата вдовица да ја земам? Не, не, не. Аман, аман, пријателе. Не. Епа, добро сега, знаеш какви другари бевме, неразделни, залако го делевме. Епа сега, ако твојот збор сакаш да биди последен, па нека биди. Ајде, ќе ја земам, нели така велиш ти, така нека биди. Пријателе, чекај бе, кај отиде? Леле, се изгуби низ облаците, кај отиде во тој мрак, бе, пријателе? Што велиш? Јас да останам тука, на светлото, на дено, да се грижам за домаќинката твоја, за детето, ќерката твоја, да ја задомиме, а? Си ојде. Ле. Ај, ај, у, ај, у, и, ау, и, ај, у, у. Еј, бре. Сега ќерката ќе донесе кафе. А, ако да го испијам кафето, па да одам. Бре, што се измачив јас? Соно ме изеде. Јас реков дека не сум за да спијам во чужда куќа. Е, ако де, ако. А, ти ги галива не шетав ноќта, та не ве вознемирив. Иначе еден сон што ме наклапуши. Еве го кафе. Ау, а, е, сполајте, сполајте. Повели, мајко. Е, та. Да си ми жива, ќерко. И од колачињата донесе. Да донесем, а? Да. Ајде. Горе сон еден која ме наклапуши. Знам. Цела ноќ. Знам. Знам. Ниту знам дали е сон, дали е јаве. А, па, ние со ќерката се исплашивме. Вака, кога влезе, шеташе, кога влезе во собата, се сеќаваш? Е, повели. Чека, сполајте. Сега седни и овој. Е, беше тука. Се сеќаваш што ти зборуваше домакинот мој, ти му велеше: „Пријателе, пријателе“, мојот домакин беше што го Зер сум го кажувал? „Пријателе, пријателе“, така му беше. Зер на глас сум зборувал? А, вистина, викаше. Викаше силно, викаше и вака исплашени те гледа. Да, ама да така е. Кажам што беше соно. Е. Ми, селе си легнав. Е. А реков дека не сум за чужда куќа, ама ете, ко ми рековте дека треба, и ја и си легнав. И што туку сум заспал. Дури не знам дали сум заспал или ми се причинило дека сум заспал. Аха. Вака, ко најаве, о, пријатело мој, друго. Е, и што вели? У, така излезе. Прво беше малечок, па како доаѓа на кај мене, еден тој убав, убав. Голем, убав. Многу убав беше, човек, млад, беше многу. Ко бевме другари. Е, го виде, а? Видов. И што ти рече? Јас како што вас ве гледам. Така. И јас, о, реков, оту се исплашив. А тој рече: „Пријателе, не плаши се, јас сум. Ти доаѓам на сон, оту спиеш во мојава куќа.“ И јас, о, велам, се исплашив. Се исплашив, ќе си одам. „Не, пријателе, спи, спи, И мене меракот ми е така да спиеш, чунки домакинката и девојчето сами ги оставив. Си заминав на оној свет. Ама, пријателе, остани ти тука и ќе те молам. Видов дека и твојата домакинка е тука. Демек, домакинката моја дека е почината. Та знам дека си сам. Чунки рече дека дечињата сте си ги одомиле и сега си сам. И? Вели, та кажа, ај, да ја земиш мојата домакинка. И домакин кај мене во куќата да се сториш, та да не живеат сами. Ама! Кога ми рече вака, се подисмажив и велам, еми, сега јас како да правам? Така ти рече? А ми рече, и рече, ако не ја земиш домакинката моја и домакин да се сториш на мојата куќа, јас ќе морам цел живот во казан да се варам, ѓаволите ќе ме варат цел живот во казан. Нели, остани, остани, ако е така, остани, остани, остани. Еве, не е работата за мене. Па толку во казани да врие, во катрани. Не, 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 не. И јас сум си салам домакин. Со сермија сум си. Ама ај, ако се согласуваш, ќе се земиме и тука домакин ќе се сторам. Не за мене толку, колку за тебе, за девојчето, а најмногу за пријателот. За пријателот. Да не се вари во казанот. За него, за него. Што велиш? Значи, домаќино. Нека остане. Да остане, бе. Демек, се согласувате, а? Па, еве, јас се согласувам. Е, па, ако е така. Е, па, ај, за атер на другаро мој. Еј, ај, да сркнеме од кавето.